Докажавме зошто сме на врвот. Отворивме нова педиатриска болница, најдобрата, каде нивната насмевка е нашиот универзум. Создадовме можност за комплетна грижа за детското здравје, од раѓање до адолесценција. Секое дете заслужува шанса, бесконечна љубов. Ангажиравме 210 врвни професионалци. Грижа во итни случаи. Современ ургентен центар како во светските реномирани болници. Нашата иднина во насмевката на новороденчето. Најдобрите експерти се грижат за предвреме родените и критично болните бебиња. Единицата за неонатална интензивна нега е опремена со најсовремена технологија и транспортен сервис. Педиатриски стационар, неонатален стационар, единствено овде, детска хирургија и кардиохирургија. Сега право на лекување добиваат сите деца со срцеви маани. Референтен кардиохирушки центар, првиот комплетно кадровски опремен во Македонија. Единствени во грижата, единствени во универзумот.